А која мајка изгубила дете ќе го најде во влада како министер без ресорен. Извини, Јована, се извинуваме. Од режија ми јавуваат дека нешто се случува во супермаркетот Илинден број 2, па предлагам да се вклучиме таму. О, сененене. О, комшике! Добар ден. Како иде? Еве иде. Слушај, ај види компиров шо вика? 200 денари. Картичка за попуст? Имам, имам, како не? Зар сумњаш ти у мене? Никогаш. Ова е истечена, не работи. Ау, да бе, ова. Чекај, имам и друга ја. Ај види ова шо вика. Е, ова, да. 195 денари. 195, а? Да. Повели. За 5 денари сакаш мастика? А не, не смеам, тоа зубарката ми забрани. Крем бананче? Не, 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 на хроно сум и тоа не смеам. За 5 денари сакаш едно министерство без ресор во влада за 5 денари? Е, сеа без ресор. Дај види со Зоки таму зборни, нека ми најде некој ресор. Сеа без ресор не е убаво. Со Зоки е зборено да помини гужвава и некое место во јавна администрација, нешто шуш-буш обавезно е. А до тогаш, е, ти едни бомбони. Абе, да не нарушам со ова хроното. Немаш гајле, ајде. Фала. Ајде, пријатно. Поздрав. Пријатно.